Крадеме? Айди, да беше. Крадеме? Айде да крадем. Спремен. Што правиш, бе? Што ми изиграваш Daredevil, бе? Трябва да возиш симнитоа маска, да не се забай. Ай, тоа шо ми кажа. Баш кај... Да, не прави глупости, бе, бе. Баш кај ја нема да кранам, ти треба да кранам. Па ја ке кранам, ти возиш. Чекай малце. Добро съм навестен. Се гледам кој сум. Не се гледам. Ай, се гледам за вас. Вози одмо, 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 вози, ай, одмо. Одиме. Ова е, а? Да, супер. Хайде, видиме. Ова е веш. Па да, бе, брат. Брат, требаше кеш да украдеш. Кеш! Брат, ти ми рече... Стоп, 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 стоп! Стоп. Да, добар ден. Јас сум Симео Дебели од крај. Знаеме дека форова беше многу лоша. И, впрочем, многу од нашите фори се лоши. Но вчера мислевме и не ни текна боље панчлайн за ова видео. И решиме вака да го снимиме ко демек со некоја си недоразбирање кеш беше. Арно, ама, ако вие имате боље крај за ова видео, кажете ни го у коментари. И ние многу среќни ќе бидеме за тоа. И можете да лайкнете, да споделите со пријателите и така натака. Поздрав! Се гледаме наскоро.